Ништо, на македонска телевизија имаше некоја аудиција за во драмско студио. Так. Видовме, претпоставам сите тројца се пријавивме, не примија и после тоа излезе еден муабет, ќе се снима серија со деца, деца играат и возрасни, и деца. И имаше интерна аудиција од членовите на детското драмско студио, предводено од Софија Гогова Врчаковска. One and only. Така е, аплауз за Софија Гогова Врчаковска. И да се вратиме на темата. By the way. By the way. Не одбраа да бидеме тие ликови што бевме и Шо беше првото снимање? Шо, кога прво? Шо беше прво? Нешто. Од што почна? Новогодишната, мислам дека почна. Не беше Умни глави. Да, тогаш, значи, не ни беше Умни глави, имаше нешто друго. Да. Новогодишна емисија со нешто, некој волшебник имаше, се појавуваше. Така. Ама со бр кој свиреше клавир, да. Така, тоа беше Скубев. Да, со некој цилиндар. Ја бев Дедо Мраз. Интересна работа, имам и слика од таму. Имам и слика од таму, сега ќе видите. Леле, леле. Тој Дедо Мразот што е доле, застанат како германски порно актер, ако го гледате. Како Жарко Димитриовски, драги дами. Ете го. Ево тогаш, значи, тргна работава.